Од 1 јануари идната година се намалува прагот за регистрација за ДДВ на 1 милион денари. Тоа значи дека согласно измените на Законот за данок на додадена вредност, во иднина сите даночни обврзници кои на годишно ниво ќе направат поголем промет од оваа сума, ќе мора да се регистрираат за плаќање на данокот. Намалувањето на прагот е преполовено, односно досега изнесуваше 2 милиони денари, со што се очекува на почетокот од 2015 околу 10.000 фирми да станат нови ДДВ обврзници. Откако ќе извршат регистрирање во системот на Управата за јавни приходи, ќе имаат обврска на секои 3 месеци да го пријавуваат и да го плаќаат данокот на реализираниот промет. Со овие измени, Македонија се искачува на првото место во Европа според висината на прагот, односно сумата што обврзниците треба да ја имаат како промет за да станат обврзници за данок на додадена вредност. Најблиску до нас е само Црна Гора, каде прагот изнесува 1 милион и 100 илјади денари. Инаку, според известувањето од Управата, даночните обврзници кои во текот на 2014 година оствариле промет над 1 милион денари, должни се до 15 јануари до година да поднесат пријава за регистрација за данок на додадена вредност. Сите даночни обврзници кои во текот на месец декември оваа година ќе остварат промет повисок од 1 милион, можат веднаш, односно пред крајниот рок, да поднесат пријава. Обврзниците пак, кои во текот на идната година ќе остварат промет над 1 милион денари, ќе бидат должни да ја поднесат пријавата најдоцна до 15 во месецот, што следи по месецот кога е остварен прометот. Односно, за остварен промет во јануари, пријавата треба да се поднесе најдоцна до 15 февруари и така натаму.